Последен ден за поднесување на барања за субвенција од годишната програма за директни плаќања за органско производство. Денеска е последниот рок и за аплицирање за субвенции за произведени и предадени градинарски и овошни култури во преработувачките капацитети и винско грозје во регистрирани визби. Барањата се поднесуваат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, а постапката може да се заврши и по електронски пат. Надлежните велат дека кога е во прашање поддршката во земјоделството, неопходна е постојана работа на терен и обука на земјоделците за тоа како да ги искористат можностите што им стојат на располагање за добивање финансиска помош. Знам само едно, дека за да се има успех во земјоделието треба макротрпна работа и треба да бидеме блиски со земјоделецот. Пример, не е само јас да го пуштам со таа апликација за ИПАРД и пријатно понатаму. ИПАРДот или било која мерка, таа сака близко со земјоделецот, значи контакт, комуникација, да се движат работите и ние пример ки ИПАРДот имаме контакт со еден земјоделец од година до година и пол време. Значи тоа не е едноставно, треба малце да се обрне на тоа внимание. Финансиската поддршка за градинарски и овошни култури е од 1,5 до 6 денари за килограм, во зависност од видот на производот. Субвенциите за винско грозје пак изнесуваат 2 денари за килограм предадено грозје во регистрираните визби или за производителите кои го искористиле родот за потребите на сопствените регистрирани капацитети. При аплицирањето за финансиска помош неопходно е да се достави и потврда за откупените количини.